اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، najprve izrazujem blagodarnost na Allah subhanahu wa ta'ala, gospodaru na svim svetovim, i istovremeno transujem salavat i selam na posljednji od Allahu pejgamber i miljenik Muhammed ibn Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovani dragi braća, u ovaj moment sakam da spodelam dva primjera кои зборуваат за завршницата на човекот. Бидејќи пегамер саллаху алейхи ва селлем спомна во хадис шериф: «Иннама аль-аъмал биль-хаваатин». Навистина делата ќе се вреднува според нивната завршница. Тоа значи како човекот ќе живе, така ќе умре, и на ист начин ќе биде проживен на судниот ден. Со овие два примери, кои едниот пример има лоша завршница, а пак вториот пример има прекрасна, добра завршница, сакаме да се подсетиме себе си, а потоа и вас, драги браќа, да видиме од која група припаѓаме ние и кон која група ние се трудиме и го насочуваме нашиот труд и нашите работи. Прво ќе го спомнам примерот за добра завршница. Пример на младич, на момче од 16 години, кој откако истана сунет на сабах намаз, зеде Куран и почна да го чита. Чекаше да настапи време за фарзот на сабах намаз. Кога муезинот проучи икамет, ова момче го врати куранот на неговото место и застана во саф да го поравни сафот и да се припреми за клањање на фарз намаз. Меѓутоа, се уште не почнато со кланјање на нас, ова дете, ова момче, падна во несвест пред намазлиите, пред джематлиите. Джематот од джамијата го седе, го крена на тоа момче и на најбрз можен начин го однесува во джамија. Го однесува во болница. Таму, во итна помош, го пречекаа лекар, го зедува, почнаа да вршат прегледи и контрола. Што се случи со ова момче? Во болницата го пречека доктор Халид Елчбек. Овој доктор ни раскажа. Вика, го донесе ова момче. Го донесе ова момче, кое беше многу тешка ситуација. Претрпело инфаркт, срце фудало. Толку силен инфаркт, што дури камила, која би доживеа таков удар, би умрла. Почнавме да се припремаме, да му пружиме колку што е можна лекарска помош. Да бараме алати, средства, за да ја облажиме неговата болка. Тогаш момчето го фати на помошниот лекар за рака и го доближи до неговата уста. Помошниот лекар се наведна со уши до неговата глава и ова момче почна да му шепоти некои зборови. Потоа, откако
završim su šepotenje, momčeto od 16 godini, se svrte na desna stran i počne da izgovara ašhadu an la ilaha illa Allah wa ašhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, povtorujući i ovije zborove nekoliko puta, ja ispušti duša. To je što ovaj pomoćan lekar, kardiolog, počne mnogo, mnogo da plaće. Prisutnite u ta soba, mu rekao, zašto toliko mnogo plaćeš? Zar do sega ne si imao smrtan slučaj? Reče, ne. Plaća za ova lava momče. Bideći mi ostavim koljem pešata u moja duša, reče, što ti šepoti nam? Što ti šepna po uši toa momče? Reče, doktore, kaži im na ovije koji se oko nas. Kaži mu da ovaj doktor specijalist koji se trudi po svekoj način da me kulturi. Kaži mu deka, nema fajne. Nema potreba. Džabe. Ja čustvam smrta. Jas go gledam mojeto mesto vo džennet. Jas odam da idem svet na ahiret. И во тие моменти ја испушти душа. Ова е потврда и доказ на куранските зборови во сура Фусилет, 30 ајет, каде Аллах джелле джалалу вели: Инна аллазина калу раббуна Аллаху тумма истакаму татаназалу алейхим аль-малаика алла тахафу ва ла тахзану. Навистина оние кои ќе речат наш Господар е Аллах, и потоа се истрајни на тоа. При смртниот час, ним им се спуштаат мелеки, «Алла те хапу, вала тахзену!» Не страхувајте и не се разочарувајте. «Во апширу при дженне» и бидете весели, вие ќе бидете решители на дженне. Ова момче, пред да испушти душа, го виде своето место во дженне, и беше радосно и весело. А имаше добра завршница, бидејќи како што спомнав на почеток, имаше 16 години, кланяше намаз, читаше Куран и стоејќи во саф, падна во несвест, односно доби инфаркт. Ова е знак на добра завршница. Иншаллаху тааля, Аллах джелле джалалуху, да ни помогне и ние да бидеме од таквите. А сега ќе спомнам пример за лоша завршница. За поучна приказна настан кој го раскажува шејх Аббас ел-Бетали, кој му го раскажал нему еден шејх кој му е многу близок пријател со него. За настан кој се случил во Мека, за настан кој се случил околу Чаве, во Тава, во најсветото место, му раскажал тој шејх, вика, додека правевме таба по Чаве, видов една девојка која беше непристојна, која разговараше со мобител на уши, толку силно викаше и врескаше, дури ќе вознемируваше оние кои беа околу неа. Незината облека и наметка беше подотворена. Дури многу момчиња по неа трчаа. Ги провоцираше младите околу таба по Чаве. Па овој шејх си рекол себе, рекол да ја советувам. Да ја пружам насихат, може би Аллах ќе да ќе ја рекол, ќе ја разуми. Меѓутоа рекол во себе, ќе почекам во последниот круг, а тој е седмиот круг од таба, која ќе заврши, ќе ја се доближам и ќе ја советувам дека ова дело, кој таа го прави околу таба, не е добро. Дека тоа е забрането. И на вистина, така и се случи. После седмиот круг, овој шејх се доближи до оваа девојка, која беше невоспитана, која беше неморална и невоспитана. И рече, черко моја. И се обрати со благи зборови. Зборови на родител кон черка.
gdje crkova je. Ovo što popraviš nije dobro. Ittaki Allaha. Plaši se od Allaha. Plaši se od Allaha. Plaši se od Allaha tri puta. Zar ne se plašiš u ovaj moment? Allah dželle dželaluhu može da ga spušti melekom na smrt. Mene što ga zema duši. Azrael, koji naravno se narekova. I da ti ja sebe tvojata duša. I kako će ideš pred Allah? I kako će polagaš račun? U njegovata kuća, nepristojno oblečena, se dereš i vikaš na visok glas, se smeješ i ga provociraš i ga provociraš na tije mlade duže koji se ukupavaju. Međutom, ova devojka trsko i krajno nevospitano mu reče, kada je to melek na smrtu? Sakam da razgovaram sa njegom. Jas sega iznegovam i će očekam na devetiot izlez od Čabelo da razgovaram sa njegom. Gdeći Čabeto, koji je bil nađenak, znaj, deka Čabeto ima vrati. I na svekoja vrata ima brojka, ima ime. За полесна ориентација, а чијата да се ориентира. Сега оваа девојка моли на шејх, вели јас излегувам преку деветиот излез. Па речи му на тој мелек на смрт, таму ќе очекам, таму ќе разговарам. Шејхот си рече о себе, ја Аллах, биди ми сведок дека јас и пружив на сега. Биди ми сведок, јас и пренесов, и доставив, и кажав, а другото е твој раце. И вика се сватав. Само што тргнав, кога наеднаш слушнав голема буча, многу фикање, галам, и се свртев кон деветиот излез на вратите од Месџидул Харам, кога видов на собран муше, и јас потрчав кон таа страна да видам што се случува, кога потрчав кај излезната врата, број 9, каде што таа девојка сакаше да се сретне со мене на смрт, кога таа беше легната, пространа, струполена, усмртена, и луѓето ја покриле со некој чаша. Не поминаа неколку минута, таа сакаше да го види мелекот на смрт, да разговара, кај деветиот излез од вратите на Чабе, меѓутоа таа не беше свесна дека инна Аллах аля кулли шејин кадир, дека Аллах зелешон е моќен и силен и дека во секој момент може да пушти казна и кому сака и кога сака може да му земе душата. Ова жена на овој начин, оваа девојка на овој начин го заврши овој живот. Лоша завршница, која сакаше да го предизвика на Аллах Джелле Джелалу, да го предизвика на неговиот мелек, кој ги зема душите. Меѓутоа видовте што се случи. Овие примери, драги браќа и сестри, ги спомнавме, за да се вразумеме, да земаме поука, факсусу ил касас, ле аллахум јетефаккерун, вели Аллах Джелле Джелалу, а ти пренесувај, а ти раскажувај приказни, настани случаи, може би ќе размислат. Може би ќе размислат подобро и ќе се вратат во Аллаховиот дин. Го молиме Аллах Джелле Джелалу со неговите убави имиња и со вршени својства. Да не направиот оние кои ќе имаат добра завршница, кои ќе умрат со шахаде на уста, кои ќе умрат со дин и со иман. Ва ле темутунне илла ва антум муслимун, вели Аллах Субханаху ва Таала, и немој да умрете во ниједна друга состојба, освен само како муслимани. Inša Allah ta'ala da videme ni od tije koji će umrme sa šahadu usta i koji će videme na sudnji od den proživani u društvu sa Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam i naša posebna doba je alhamdulillahi rabbil alamin na mistina blagodarnost i slavata mu pripađa jedinstveno na Allah zul jalali wal ikram wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.